Моментално ги започнуваме новиот циклус на концерти под називот Виртуозо. Ги наименувавме под назив Виртуозо, за да бидат препознатливи во јавноста, така да представуваат еден концертен подиум за младите уметници, за студентите, за професорите. Концертите ќе се одржуваат во различни термини од годината, можат и на различни локации, доколку има нели услови за тоа. Оваа година ги започнуваме овде на Музичката академија, значи денес започнуваат студентите од одделот за етнокорологија од катедрата за традиционални инструменти од класата на професор доктор Горан Чангелов. Утре продолжуваат студентите од вокално-инструменталниот оддел. Таму се од катедрите по флейта, виолина, пијано, гитара, вокално пеење и така натаму. А во среда веќе се студентите од катедрата по камерна музика. На 22 од 19 часот во салата на економскиот факултет ќе се одржи новогодишниот концерт на студентите од Музичка академија под насловот Вдиши музика. На тој концерт, значи, во фоајето предходно на Економскиот факултет ќе има изложба на одделот за етнокорелогија. Тоа е една доста интересна изложба, која што посетителите ќе можат да ја видат и да уживат во неа. Ќе има свечено доделување на дипломи на завршените студенти и секако публиката да ужива во новогодишната програма која што ја спремавме за новогодишниот концерт.